Во рокот, можам слободно да кажам, од март месец навака, значи, вршен е притисок во членството, одземени ни се, сега моменталната состојба на членовите 396 члена имаме. Со нивни притисок, со потпишување некои изјави што ги дале во архивата на ЈСП Скопје, значи со печат на ЈСП Скопје, четвртасти печат, што не, по закон не сме јавно претпријатие, односно работодавач да се меша во синдикалните работи. Оние тоа го прават свесно. Неколку пати ги известиме зошто тоа го правите, баравме известување, било тоа некој нивно право. Значи, бараме регрес, јубилејна награда да се исплати, бараме прекувремените работи да се исплатат, бараме неделата да се плати плюс 35% по колективен договор, све што е законски. Значи, незаконски ништо не бараме. Неколку пати имавме веќе и преговори со владата на Република Македонија, бевме примени и од премиерот на Република Македонија, господинот Зоран Заев. 1 април ни вети дека за недела две ќе не повика повторно за да продолжиме со разговорите, да се надминат овие проблеми, но еве, 1 април остана далеку зад нас, а ние се соочуваме со се поголем притисок.